ако е целта да ме замолчат мене или да го замолчат ВМРО ДПМНЕ, мислам дека грешат, дека си прават контра услуга и мислам дека ова е најлошиот пат кој што го избрале. Политичари не можат да тужат политичари. Тоа е пракса на Европскиот суд за човекови права. Јас сум навел многу пресуди во Европскиот суд за човекови права, вклучувајќи и една од висок нивни функционер, а тоа е Јани Макридули против Република Македонија. Значи, кога беа опозиција, овие работи кои што сега ги прават на опозицијата не им чинеа, ама сега кога се власт и прават истите, па слушнав дека адвокатот на Зоран Заев ја спори таа пресуда на Европскиот суд за човекови права, која што е во корист на Јани Макридули, значи, кога имаат лична корист, се спремни да одат и против собствените членови.